до терената куќава на селбата Два Бреста, во која тетовецот Бране Григоријевски живее сам, по последното невреме што го зафати Тетовско, уште повеќе се оштети. Едниот дит делосно е урнат, додека делови од подпокривната конструкција паѓаат и дополнително ја оштетуваат и онака до терената покуќнина. Од страв дека куќата ќе се урне врзне, Григоријевски гледа што повеќе време да минува надвор од неа, така што многу често оди кај свои пријатели, па оттаму оди на работа, во погон за рециклирање на пластични материјали. Не седим понекогаш дома. Фактички да не ми се сруши уж бетер вид. Идем по пријатели, ќе поседим. Само кој во времето искочувам надвор седим. Излагам у дворов, ќе земам столица, ќе поседим малку и така. Бидејќи до трената куќа се води како имот на негово име. Григоријевски само еднаш добил 30.000 денари еднократна помош од Центарот за социјални работи во Тетово, со кој според него не може да почне со некакви крупни градежни работи за поправка на куќа. Минатата година имали посета од архитекти кои му ветиле дека ќе урнат до трената куќа и на тоа место ќе му изградат спрат каде ќе може да живее. Они ветија дека ќе донеса некој материјал за градба и ќе викна некои инженери. Инженери по градба, а инженерите еве година цела ги нема. Една година цела како што ветија фактички дека ќе дојде некој инженер, ќе гледал објектот како треба да се струши, да се санира светоа и да се направи фактички еден спрат вика ќе ти направиме. Григоријевски се надева дека со помош на надлежните државни служби или од хумани лица ќе му се овозможи да добие дом каде безбедно ќе продолжи да живее.